Во продолжение ќе објасниме како се дава прва помош на лице во несвесна состојба во време на пандемија. Му приоѓаме и на лицето на кое ќе му даваме прва помош, кој е веќе во несвесна состојба. Ние мора да носиме заштитни ракавици, заштитна маска. Исто така лицето мора да носи заштитна маска или дел од облека за да му биде прикриена устата и носот. Ние проверуваме дали точно лицето е во несвесна состојба, му проверуваме дишењето и пулсот. Проверуваме дека лицето нема пулс и нема дишење и почнуваме со прв циклус на реанимација. Доколку има потреба од вештачко дишење, исто мораме да имаме заштитна маска и ние и лицето на кое даваме. Повторно проверуваме пулс и дишење. Доколку лицето нема повторно пулс и дишење, продолжуваме со втора реанимација, а доколку лицето е веќе свесно, го ставаме во странична положба. Десната рака ја ставаме под агол од 90 степени, а спротивната нога или левата под агол од 90 степени. Спротивната рака ја ставаме под лицето, на која страна ќе го вртиме лицето. Ја покриваме од временски непогоди. И повторно на неколку време проверуваме пулс и дишење.